Градоначалникот на Штип не ги оправда очекувањата, тврдат од ВМРО-ДПМН. Според нив, Бочварски нема реализирано ниту еден капитален проект, ниту се труди да ги заврши започнатите. Еден од тие проекти е поврзувањето на булеварот Гоце Делчев со улица Партизанска. Овој проект со вредност од 43 милиони денари, кој требаше да овозможи полесен сообраќаен приступ од индустријскиот дел на градот до неголемите населби, се уште не е завршен. И по 6 месеци од добивањето на градоначалничкиот мандат, градоначалникот не само што не се грижи до каде е проектот, туку ги фрли во вода и парите на граѓаните. Иако склучениот договор со компанијата која треба да го постави мостот е со рок до месец април 2018 година, тој се уште не е реализиран докрај. Додека на власт беше ВМРО-ДПМН, проектот се реализираше со рекордна брзина и беше потребно само поставување на мостот за да биде комплетиран. Меѓутоа, откако Социјалдемократскиот сојуз е на власт, овој проект стагнира. На пресконференцијата на ВМРО-ДПМН реагираше градоначалникот на Штип, Благое Бочварски, кој тврди дека општината на големо работи на изградбата на обиколницата. Мостот кој што треба се монтира на реката Брегалница не може да се монтира во овој временски период, бидејќи река Брегалница е со високи води во овој момент и треба да се случи намалување на водите за да биде поставен мостот. Инаку се работи на обиколницата, на насипот, на тротуарите на обиколницата, но се работи на уште еден проект на втората фаза од таа обиколница, за која што тие немаат информации, но еве, добра е приликата да им одговорам. Таа обиколница, првата фаза завршува кај влезот во фабриката Баргала, но втората фаза треба да продолжи од влезот на фабриката Баргала до булеварот и да заврши со кружен тек, кој што се проектира и многу скоро ќе излеземе со тендер, со јавна набавка за најповолен понудувач, кој што ќе гради и втората фаза.